2500 земјоделски и прехрамбени производи ќе имаат ограничена маржа од максимум 10%. Списокот е веќе готов, но може да се менува, зашто се чекаат мислењата и од стопанските комори и другите засегнати страни. Ова е најновиот план на влада за борба со инфлацијата, кој беше преточен во веќе донесениот закон за нефер трговски практики, но првите ефекти ќе се почувствуваат по неколку месеци, зашто во меѓувреме ќе се усогласуваат листите со опфатени производи. И согласно таа листа секако дека сите чинители во делот на трговијата, почнувајќи од производителите, па се до трговците на мало, треба да ги усогласат нивните договори, а тоа да произнесе во делот на намалување на цените во домашниот пазар, што значи дека во македонскиот пазар. За непочитување на законот се предвидени парични казни до 20.000 евра, но и затварање на маркетите. Сакам и јавно да ги повикам домашните производители да не паѓаат во такви финти на одредени доминантни ланци на супермаркети во нашата држава. Јас не можам да одам поединечно кај секој домашен производител да му кажам не го прифати овој договор или не ги прифати овие услови, заради тоа што е мешање во нивната политика. Додека да почне да се применува законот, ќе нема никаква контрола на цените, а по нивното одмрзнување на 1 март веќе се почувствуваа првите зголемувања. Најголем дел од производите се продаваат поскапо од 10 до 20%.